Почитувани, четврти месец од коронавирусот и наместо да бележиме пад на заболени и да говориме за опоравување од корона кризата на сите полиња, како што е тоа во соседните земји, Македонија сѐ уште брои двоцифрени бројки на ново заболени, а брои и починати лица. Македонија е земја во која веќе има втор пик, а не како што беа проценките дека тоа ќе се случи евентуално есенва. Од крајот на февруари, кога беше регистриран првиот случај на коронавирус во Македонија, до денес, едно е јасно: надлежните институции целосно потфрлија. Состојбата јасно укажува дека надлежните не се водат од професионалните стандарди, туку од барањата на Заев и Филипче. Комисијата за заразни болести работи под диригентската палка на Заев, а не на професијата. Се гледа резултатот од политичкиот диктат. Голем број на ново заразени во едно деноноќие, како што и во секое деноноќие има и починати лица. Бројката на ново заразени јасно кажува дека е неопходно итно консолидирање на системот. Бројката на ново заразени говори дека станува за втор бран. Филипче и Заев заборавија на граѓаните и нивното здравје. Ама Филипче и Заев се погрижија да постават послушници во Комисијата за заразни болести, лица кои се подготвени да ја стават професијата на страна и да се стават во служба на политиката. Потребно е веднаш да се искористи потенцијалот на професионалците и да се формира ново тело од експерти на кои приоритет им е здравјето на граѓаните. Потребно е да се консолидира системот. Нема време и простор за политика. Потребна е акција за заштита на здравјето на граѓаните. Ви благодарам.